Високите температури и најавените казни со клуч на врата не ги исплашија градежните фирми. Наместо да одмораат, и денес голем број градежници беа на своите работни места. И тоа во критичниот период од 11 до 17 часот. Но имаше и такви кои ги испразниле градилиштата. Предупредени за топлотниот бран, ги пуштиле работниците на колективен одмор. Сепак, не нагираат дека повраќањето ќе работат и во случај да продолжат тропските температури, бидејќи ги газат роковите. Дел од собствениците на градежни компании што ги контактираше Канал Вис, велат дека ризикуваат со работа во забранетиот период, бидејќи имаат ограничено време за изградба на објектите, а во спротивно треба да платат високи пенали. Од Министерството за труд и социјална политика велат дека ги разбираат потребите на градежните компании, но најважно е здравието и сигурноста на работниците, и затоа нема да се толерира нито една фирма која не ги почитува препораките на Министерството. Инспекциите се на терен. Дали во Струмица има казнети компании, се уште не се знае. Вчера и завчера инспекциите издале забрана за вршење дејност на 25 фирми кои работеле на отворено во забранетиот термин.